Сите пеат, пее дури и буковата пенушка. Кога минела ноќта, ѕверовите разбрале дека никогаш не ќе излезат од јамата. Тогаш волкот се подгрбавил. За сѐ е виновна лисицата. Таа го фати славејот, а заради тоа славејче тие не фатија в јама, и неочекувано се фрлил на лисицата и ја растргнал. Дури сѐ црвени влакна од неа летале. Сега мечката се подгрбавила. Вистина, лисицата го фати славејот, ама ти го донесе в пештера и го затвори в кафес. И уште волкот не ја дојал лисицата, мечката се фрлила на него и го растргнала. Бидејќи не била свикната да јаде месо, се задавила со волчјата нога и пред да ги дигне сите четири нозе кон синото небо, го чула ослободениот славеј како пее. Слободен е, пее, а во пештерата ни еднаш не го отвори клунчето, рекла мечката и се укочила. Славејчето ја почнало својата песна: Чурулик, чурулак, денес еве пеам пак. Брезите и јасиките зашумеле. Есен, светка заден зрак, славејот ни пее пак. Трите печурки замафтале радосно со капите. Есен, дува ветрец млак, славејот ни пее пак. И сите весело запеале: Чурулик, чурулак, есен е, и сјае зрак, вее ветрец тих и млак, славејот ни пее пак. Наеднаш, неочекувано за сите, запеала и буковата пенушка: Чирулак, ветрец вее, сончев зрак, уште грее, кај нас пак славеј пее. А славејот продолжил: Чирулак, чирулак, шумо моја, свете драг, јас на твојот светен праг пеам пак. Тоа била незапомнета веселба што траела три дни и три ноќи. Четвртиот ден шеќерното дете почнало да се простува од своите шумски пријатели. А сега јас ќе се вратам во градот Негобило. Остани со нас, остани со нас, го молеле сите. Шеќерното дете им заблагодарило на гостолюбивоста. О, па јас не сум сам, ме чека коларот Ване, а секако на мене мисли и слаткарот Марко. Од едниот ќе научам дрводелски занает, од другиот слаткарски. До година на пролет ќе ви дојдам на гости и ќе ви донесам полна кола подароци. И шеќерното дете пошло по познатото патче кон најголемиот мал град на светот Негобило и запеало: Сонце грее, сјае зрак, на пролет ќе дојдам пак.